Во 21-виот век дигитализацијата стана предуслов за развој. Таа е неопходна за да имаме подобра економија, транспарентни и одговорни институции и квалитетни јавни услуги, што ќе ги задоволат потребите на граѓаните. За таа цел, уште на почетокот на мојот мандат, го инициирав проектот МКД 2030 како наша автентична стратешка рамка за развој до крајот на оваа деценија. Наскоро ќе го промовираме тој проект во јавноста, но уште од сега е јасно дека еден од основните постулати за развојот да биде можен е тој да биде дигитален. Клучното прашање е како да имаме дигитализација без дезинформација. Иако неколку научни пробиви на полето на вештачката интелигенција во последниве години понудија некои опции, сепак решението не лежи во технологијата, бидејќи дигиталната технологија сама по себе е вредносно неутрална. Само од луѓето и од нивните мотиви зависи дали технологијата ќе се користи за добро или за лошо, за споделување на вистинити и проверени информации или за лажни вести и дезинформации. Решението лежи во дигиталното описменување на луѓето, во создавање на информирани и дигитално одговорни граѓани.